Во Чаир на улица беше убиено едно лице, а уште едно беше рането. Јавноста и очевидци говорат дека напаѓачите издегле од Фијат Пунто и ладнокрвно си ја завршиле работата. Биле двајца во возилото. Јавноста е вознемирена и зборува, а МВР молчи. Од ваквиот однос единствено профитираат криминалците. Уште еден убиец и неговите помагачи се на слобода. Исто како и во случајот со ладнокрвната екзекуција на младиот фудбалер Јанушев. Убиецот и помагачите избегаа, а некој се потруди да успеат во тоа. Заедничко за сите случаи е дека МВР нема ниту еден приведен.